Добар ден. Младите во Бутел, младите во Скопје, младите во Македонија ќе имаат суштинска улога и значајно место во општественото живеење, за разлика од досега, кога беа игнорирани, запоставени и заборавени. Вие, помладите, сте нашата иднина. За вас работиме, за вас создаваме, за во иднина да можеме на вас да се потпреме. Јас и мојот тим, како и градската администрација која што ќе ја водам, ќе бидеме отворени за младите, а одлуките ќе ги носиме во консултација со нив. За младинските политики и образованието и институциите на културата ќе формираме младински совет, составен од претставници на младинските организации, учениците и студентите. Вложуваме во младите, отвараме центри за започнување и развој на бизниси и стимулирање и отварање на слободни работни места соодветни на нив. Воведуваме посебен фонд во градскиот буџет за поддршка на младите таленти во градот. Тоа е инвестиција во нашата иднина. Градиме нови средни училишта и ќе ги подобриме условите за учење и работа во постојните. Почитувани пријатели, драги сограѓани, младите се најзначајна категорија за иселување од Македонија. И тие се најризичните и оние кои што досега се иселуваа. Токму заради тоа мораме да обезбедиме нови пристапи за нивно задржување и подобрување на квалитетот во нивниот живот. Нудиме програми во градот кои што ќе го исполнат слободното време на младите и нивните активности ќе ги исполниме со квалитетни културни активности и содржини. Ве повикувам на 15 октомври да ги поддржиме промените за локално ниво, за да создадеме услови за младите да останат тука во Бутел, во Скопје, во Македонија, затоа што без младина државата не ни ја бидува. Благодарам, повелете прашање.